Музика, игра, фолклор и многу народ. Општина Свети Николе денеска го празнува патрон празникот на градот Тодорица. Уште рано изутрина по улиците во централното градско подрачје започнаа активностите по повод денешниот ден. Дефилираа културно-уметнички друштва, а дополнително голем број граѓани ги следеа настаните. Во Свети Николе денеска беше и министерот за култура Зоран Љутков, кој порача дека ваквите фестивали треба да се негуваат во сите градови во иднина. Многу е важно градовите кои што имаат овие фолклорни фестивали, кои што ги поддржуваат силно и како локална самоуправа, и ние како централна власт, како Министерство за култура и туризам, бидејќи на тој начин не само што се слави празникот на градот, туку се чува традицијата преку фолклорот, преку традицијата, преку обичаите и така натаму. Затоа уште еднаш Министерството за култура останува доследен поддржувач на ваквите настани, посебно во овие две години каде што буџетот за фолклорните настани се зголемува се повеќе и повеќе, бидејќи тоа е важно за културата и традицијата и за идентитетот на една држава и на една нација. Да посакам уште еднаш успешен ден и успешен фестивал. На фестивалот во Свети Николе учествуваа 12 културно-уметнички друштва од државата и соседна Република Бугарија. Истиот има натпреварувачки, но и ревијален карактер. По завршување на фестивалот и доделување на наградите на најдобрите, продолжува подготвената забавно-културна програма. Сакам топло добре дојде на сите културно-уметнички друштва и се надеваме дека, нели, најдобрите што ќе изиграат најубаво ќе ја однесат Гран При наградата за Тодорица 2026 година. Паралелно со тоа не застануваме тука. Оваа година после завршувањето на овој фестивал, негде околу 13:30, 14 часот ќе има и концерт на Лара и Пајак и после нив настапува нашиот диџеј Тоше. Така што и ова ќе побуди голем интерес, посебно од младата популација во Свети Николе и соседните градови, и верувам дека ќе имаме прекрасен настан, и ја искористувам приликата, пошто денес е и Теодор Пиров, доста луѓе од нашата општина ја слават славата, а има и доста луѓе кои што го носат името на светецот, да им посакам среќна слава. Свети Николе секоја година со дополнети содржини и активности го слави патрон празникот на својот